Бобане, спреми ли се? Не сам, тате. Зашто бе не си? Па ништо не видов. Како бе ништо не видиш, Бобане? Стави ли маска на глава? Па стави, тате, затоа не видов. Че, бе, како не видиш да упалува светло? Бобане, па ти си ставија маско преку очи, бе, спушти тој маско надоле, преку уста ти кажа да го ставиш. Добро е сак. Па добро бе, тате, да го ставам маско, ама куде ќе идемо, шо ќе ни го маска? Шш, не викај толку. Куде комшу. А, па за куде комшу не ни треба маска, па ми смо блиски, нели? Ма немај, кој тој ми смо блиски, Бобане? Мајка ти е блиска с njega, нели? Да, ама јас само да ти кажа дека комша седи на четврти, а лифт не работи. Ма не ни треба лифт, Бобане, ми смо на приземје. А ќе идемо куде комшу у подрум. Njegov подрум е одма испод наш стан. Да, ама подрум е заклучен. Па он има поверење во мене, бе, Бобане, ми смо блиски. А, затоа сте блиски. Не сам знаја. Него што да понесу? Ќе понесеш овој пластичну флашу. Кофичка земи и тубиче. Е, тако. И за што со ни, тате, овие? Да га изненадимо комшу, ќе му го преточимо јулу. Па куде го преточуемо, ќе земемо за нас едну флашу киселко убаво да разреже. И едно-две зејчиња ќе ставимо во овој кофиче. Да се најде дома, бе, Бобане. А балонче? Балонче е за ракију. Само немој да зимаш од оној што го пече овој година. Та се, тај не ваља још. Ќе земеш, значи, од други ред, треќо буре од десну страна. А како тој ми ќе го изненадимо? Е, па ова кој бе, Бобанче, ќе га викамо на кисело зејче и ладно ракију. Ќе му е мило што смо га викале, а ќе се изненади кој ќе го познае ракију дека е негова. Тате ми, нема ли да се наљути? Не, Бобане, па ми смо блиски, нели? Е, па, ама ја, тате, мислам дека он ќе го тражи и мамо, пошто и они су блиски. Нели? Е, многу збориш, Бобане. Ајде во мене.